Гледате подкаст на Република. Владата поточно Министерството за земјоделство на ЕНЕР, тоа е електронскиот национален регистер на прописи, го објави нацрт законот за продажба на државно земјоделско земјиште. Според овој нацрт ќе се продаваат 50.000 хектари слободно земјоделско земјиште, но и 130.000 хектари земјиште кое што е веќе под закуп. Ова, ако се пресмета, е 7% од вкупната територија на Република Македонија. Оваа идеја за продажба на земјоделско земјиште предизвика остри реакции во јавноста. Реагираат и земјоделците, реагираат и граѓанскиот сектор, реагира и стручната фела. Затоа денеска во овој подкаст гости ќе бидат министерот за земјоделство Аријанит Ходжа, добро дојдовте, и Цветан Трипуновски од ВМРО-ДПМНЕ, добро дојдовте и вие. Министре, како што најавив, големи реакции има после нацрт законот. Дали ќе го повлечете ваквиот предлог, бидејќи нема член околу кој не се нема забелешки? Значи, сепак не би се согласил во целост со тоа што го кажувате, бидејќи реално има многу позитивни коментари, односно позитивни сугести на неколку измени во предлог законот, завршува процедурата во ЕНЕР, сега значи ќе има јавна дебата пред да влезе во собраниска процедура. И во јавната дебата ќе има сигурно предлози за подобрување на драфт верзијата на предлог законот. И нормално, врз основа на насоките што ќе ги добиеме, ние значи во сеопфатна комуникација со целата јавност и вклучувајќи и опозицијата, значи ќе се обидеме максимално на најтранспарентен начин да изготвиме најдобро решение. Значи нема да го повлечете законот, иако има реакции. Доаѓаме до ставот на ВМРО-ДПМНЕ. Дали, господине Трипуновски, ќе го блокирате законот во собранието? Јас први на кратка реплика на министерот, значи не е точно дека реакциите на јавноста се позитивни, него напротив се остри кон носење на вакво законско решение. ВМРО-ДПМНЕ како конструктивна опозиција ќе го блокира ова законско решение, затоа што во самото законско решение има многу скриени моменти кои што ќе значат разнебитување на македонското земјоделско земјиште. Што значи тоа? Може да објасните што сметате дека е тоа разнебитување на македонското земјоделско земјиште? Видете, законов пред се не само од економски, него и од безбедносен аспект има свој мани кој што би се донел, ако би се донел вака како што е. Значи дека почнувајќи од цената, категориите на земјоделското земјиште, вкупната површина која што ќе се продава, така наречените стратешки инвеститори кои што владата, односно министерот ќе треба во 4 очи да го продава тоа земјоделско земјиште. Значи нема да имаат никаков, можеби на прв момент да, економски бенефит, меѓутоа долгорочно ќе го изгубиме она што е најдрагоценото, тоа е земјоделското земјиште кое што носи девизен прилив сериозен на годишно ниво од продажба на земјоделски производи. Поминавте дека безбедноста може да биде нарушена. Што значи тоа? Зошто би се нарушила безбедноста со продажба на земјоделско земјиште? Видете, јас истражував како го има трече ново законско решение и земји членки на Европска унија. Значи, некои од земјите членки го имаат заштитено, односно потенцирано безбедносниот аспект, затоа што може би, например, некој стратешки инвеститор да се заинтересира да купи некој пограничен појас од илјадници хектари кој што ќе гради од одредни резорти, не знам што. Самото купување на земјиште во пограничен појас значи нарушување на безбедноста на државата. Министре, како е регулирано ова? Да, повелете. Вака, првично, добро е тоа што се каже дека за овој предлог може би ќе го блокираат, но остават простор од опозицијата дека со диалогот што би се направил во тековниот период, верувам дека ќе изнајдеме решение за тоа најдобро да се изгради законското, односно предлог законот. Што се однесува до безбедностниот аспект, самиот факт дека ние не дозволуваме странски државјанин да биде собственик на земјоделското земјиште, а тоа со законот е предвидено, не оставаме простор за такви ситуации да се случува. Но ако е стратешки инвеститор, е дозволено. Зборуваме за оние инвестиции, значи, што се 30, 50, 100 милиона евра, тоа може. Зборуваме од стратешки аспект и сега со постоечкиот закон за стратешки инвестиции, значи може да инвестира било кој стратешки инвеститор и тоа е одлука што ја носи владата, односно собранието согласање за тоа дали таков проект би можело или не би можело да се. Значи, тука има многу чек контроли од страна на балансирање на
на власта и од законодавната власт и од извршната власт. Така да во тој аспект мислам дека е заштитено, а што се однесува на реакциите, јас морам значи да реплицирам, бидејќи реакциите поголемиот дел се од луѓе што не се занимаваат со земјоделство. А напротив, луѓето што се занимаваат со земјоделство, тие што се вистински земјоделци, што имаат земјиште под закуп и те како секој ден барат информации се заинтересирани за. Останува она едно од најгорливите прашања министре, а тоа е по 10 години земјоделското земјиште ќе може да се пренаменува. Тоа значи дека 10 години ќе има инвеститорот, односно купувачот во овој случај, обврска да го задржи за земјоделска дејност, после тоа што сака може да прави со него. После 10 години добар дел од парцелите може да станат хациенди, да станат градежни парцели и едноставно да се наруши земјоделското милие во државава и стратешките ресурси да им се наштети. Значи не е толку едноставно како го опишувате. Ако зборуваме за делот на пренамените и сега земјоделското земјиште по барање на локалната власт, односно на единиците на локалната самоуправа, може да стане дел од нивното владение и после тие може да го дават како градежно. Зборуваме за сега, во моментот. Тука мора да ги напоменам, скоро сите економски зони, односно индустријски зони што се направени по општините, се направени врз земјоделско земјиште. Да. И заради тоа, значи морам да кажам на тоа дека тие што ќе земат, значи мора да го исполнуваат бизнис планот врз основа на што го земат земјоделското земјиште и нормално кога тие би инвестирале во тоа земјоделско земјиште и освен купувањето и инвестицијата, значи не верувам дека толку едноставно некој ќе може само да го пренамени. Да, појасно. Значи, апсолутно не се сложувам со министерот. Ако ги спродуваме сегашните индустријски зони со она што се планира во законот, е сосема различно. Сегашни индустријски зони, тој некој инвеститор купува и гради инвестиција од 20 милиони евра. И тука го затвара процесот на употребата на земјиштето. Во законот стои дека секој закупец, односно тој што ќе го купи земјоделското земјиште, да речеме 100 хектари, ќе го користи за земјоделска намена во првите 10 години. Посем тие 10 години. Може да го парцелизира, да го препродава, да вади минерални суровини, едноставно може да прави што сака. Така пише во законското решение. Значи во законот убаво децидно пишува дека може да се искористат и минералните суровини на тоа земјиште, да се препродава, да се отуѓува. Едноставно може тој со правото на собственост да го користи за намената која што сака. Значи, тие членови од законот што вие ги напоменувате се само усогласување со другите закони. Значи, за да бара некој да вади минерални суровини, значи тој треба да направи цела постапка како што е и сега. И сега, ако има барање за минерални суровини во земјоделско земјиште, значи треба да бара во економија, економија препраќа мислење во земјоделство и тие земјишта што ги исполнуваат условите, а мислам дека тие се култура каменјари, тие значи добива дозвола за да може Кратко да се направи експлоатација за минерални суровини. Значи не зборуваме за нешто ново, зборуваме значи само за усогласување на постоечко тоа како што е и како да им се овозможи во делот на развојот и технолошкиот и индустријскиот, што моментално е многу брз, за да може земјоделството да фати чекори со современото земјоделството. Министер, како некој закупец, односно некој кој што ќе купи земјоделско земјиште, ќе го спречите после 10 години да го препродаде? Како ќе го спречите? Како го спречувате сега некој што бара од страна на општината пренамена на земјоделско земјиште во градежно? Збориме две различни категории. Значи за исто зборуваме, постапката е иста. Вие имате дали од правен субјект од општина се бара пренамена, дали се бара од физичко лице, значи треба не да направи целосна постапка одново. Ќе бидам пластичен. Каде што имате 1 хектар земјоделско земјиште на ваше име. Добро. Имотниот лист на ваше име. Сакате да го продавате. Вие не барате дозвола од општината и од државата за продажба? Да. Е па како ќе спречите некој инвеститор кој што ќе купи 100 хектари да ги препродаде по 80 години по цена пута 20? Како ќе спречите? Значи, сега зборуваме за продажба на тоа земјиште за земјоделски цели. Да, едно од... Значи, не за пренамена. Значи тоа е сосема друга работа и стварна договор тој што ќе продолжи после 10 години. Но нема ли да се изгуби основната цел, а тоа да се развие земјоделството? Не, бидејќи исто така ќе се развие земјоделството, бидејќи тој што ќе го зема земјоделското земјиште и после 10 години, значи ќе треба да го кога ќе го купи да го работи земјоделство. Ако не го работи, и мисли дека треба да го пренамени, тоа е сосема друга процедура што се средува со постоечките закони. Но ќе биде приватна и ќе може што сака да прави со тоа земјиште. Чунајте за 10 години кога тој инвестирал во купување на тоа земјиште. И зборуваме, не е толку едноставно, зборуваме за хектари, не за метри квадрати.
И во тоа земјиште тој инвестирал во купување, инвестирал во развој и може го ставал како хипотека за кредит, за да може да, да го развие. Да, може и чиста математика да направиме, да купи по 1 евро 100 хектара, тоа е 1 милион евра, нема да инвестира, ќе зива субвенции. Не може да не инвестира. Значи не може да, значи не може да не инвестира, бидејќи таму многу децидно и јасно се кажува доколку не се придржува на договорот за купопродажба што се опфаќа со членовите, државата има во секој момент можност еднострано да го раскине тој договор и да плати казна пута два од тоа што. Дали земјата ќе му биде одземена? Апсолутно да. Ја не го видов тоа. Не го видов законот. Не го видов законот. Значи во моментот кога кажува дека му се раскинува договорот, значи земјата се одзема, бидејќи тоа е раскинување. Таму пута два дека треба да сноси. Да, и раскинување до страна на договорот. И враќање не постои дека ќе се врати во владение на државата. Моментот кога се раскинува договорот, тој не е владател на, значи тоа се одредува со закон за собственост на земјиште. Ама треба да ги дефинирате во законот. Тоа не стои така дефинирано. Видете, само стои дека кога се кажува дека некој го прекршува договорот и реално договорот прекршен треба веќе да постанува ништовен. Моментот кога договорот станува ништовен, правниците може да ви кажува дека тога се враќа на првобитна собственост на тој што го продал земјиште. Така, дали со... Но еве ви кажувам, доколку тука се забелешките за допрецизирање за ова, ние сме отворени да ги допрецизираме. Но ево ви кажувам, продажба ќе одат и 130 000 хектари кои што се под закуп. Зошто со ваквата со законско решение предност за купување им се дава на закупците, а не излегува тоа на слободен пазар? Односно, да, у суштина тие што имат закуп ќе можат по 1 евро да купат, максимум по 1 евро. Основната цел на целиот закон беше за да може да му се овозможи на вистинските земјоделци што веќе работат со години. Не зборува само за 3-4 години, туку зборуваме за земјоделци со над 20, може има и 30 години што имат земјоделско земјиште под закуп. И целта на тие луѓе, тие веќе инвестираат, работат. Но ако сакат да се развијат, затоа и целта тие да можат да имат првенствено право. Не е точно дека сите 130 000 хектари ќе се продават од тие што имат под закуп, заради тоа што таму е лимитирано, од една класа може максимум 50% од земјиште да се продава, а од друга страна, значи, владата со програма носи одлука колку проценти и кои региони ќе бидат опфатени за таа. Теменугов, прозирен на законот, значи не се работи за малите земјоделци, ова е класична манипулација дека они ќе дојдат до државно земјоделско земјиште. Овој закон го предлага владата за да биде уште еден бомбона бизнис во Република Македонија. Ако беше моментот дека треба да ги задоволиме македонските земјоделци, требаше да го обработиме само тој дел од законот. Да видиме како на патениот македонски земјоделец да биде рентабилен во своето производство, да му дозволиме да се докупи или дооформи парцела која што сега му е многу мала. Него овдека гледаме дека акцент се става на стратешки инвестиции, на пренамени, на големи хектари и така натака. Не е точно. Значи, министер, јас кажете... не сум тука за да правиме дневна политика. Ама не е политика, тоа го пише во законот. Значи од 9 над 9000 нешто договори, вие самите знаете, сте биле во министерство дека колку се индивидуални земјоделци. И апсолутно, значи тие ќе имаат првенствено право и нивно ќе биде користа од првиот од првата точка од продажбата, тоа е јавниот оглас. Значи ова паѓа во вода што го кажувате и затоа јас кога зборувам, значи тука зборувам најискрено за да може да направиме најдобар предлог од зошто има да ставаме јавен повик во законот како опција за продажба. Значи јавен повик е за Знам тие што имаат под закуп. Дама, значи, зошто го ставате како опција? Па го ставаме под опција за тие што сака да го купуваат земјиштето, што го работат со години, да можат да го купуваат и да инвестираат. Е, сега дојдеме што ќе јавен оглас е тоа, јавен повик е. Јавен оглас е тоа што се предвидува за слободните површини што може да аплицира секој што би сакал да го работи. Зборуваме за слободни површини кои не се работат во моментот. Само да појасниме, кои се најголеми концесионери, министре? Во само прашање не добија одговор кои се најголемите концесионери, ги криете ли? Значи вака, апсолутно не криваме никој. И натата недела ние сме пратиле до сите подрачни единици да ни доставуваат договори на закуп за сите по општини, односно по подрачни единици и тоа јавно ќе се објави. Сите податоци што бидејќи тие се и од јавен карактер, нема што да криеме, ќе ги дадеме на јавноста да види кој е, по колку хектари имат, но тука ќе се видат, значи апсолутно и тие индивидуални земјоделци што ќе се побие темата што се кажува дека индивидуалниот земјоделец нема да добие, односно дали на овие 180 000 хектари што теоретски може да се продадат,
за 10 години нема да никнат разно разни згради. Како да се заштитиме тоа да не дојде до тоа, односно да остане земјоделското земјиште на земјоделците и за земјоделско производство? Како гарантирате дека тоа ќе биде? Значи, ево, рачунајте, во овие 130 илјади хектари што веќе се под закуп, до овие години значи се инвестира и се работи земјоделство. И значи рачунајте дека некој треба сосема да се тргне од ова гранка за да не работи на тој дел. Но, ево, гаранцијата ви кажувам кој е. За да направи некој барање за пренамена и да направи некој друг вид на бизнис надвор од земјоделството, значи треба да ги следи постоечките закони што се моментално за пренамена на земјоделското земјиште и така натаму. Во законот исто така има за технолошки целини што може да се употреби за рурален туризам. Рурален туризам, значи или агротуризам е дел од развој на земјоделството. Министре, тука истекува времето, повелете во последен збор господинот. Значи едно од целите на законот предлагачот вели дека ќе се заштити земјоделското земјиште. Прашањето како ќе заштитите земјоделско земјиште кога го распродавате кое што понатака ќе се урбанизира. Да резимирам. Овој закон нема да има ниту голем економски, ниту па безбедносен ефект врз државата. Ова законско решение треба да претрпи сериозни промени, а во крајен случај во доброто во интерес на земјоделското производство во Република Македонија треба да биде повлечено. Значи најмалку од законот директен приход во буџетот би биле меѓу 350 и 500 милиони евра, а дополнително на тоа кое ќе се рачунуваат инвестициите што би се одвивеле во тоа земјоделско земјиште, а знаеме дека тие се најмалку пута два од купопродажната цена на земјоделското земјиште, значи зборуваме во рок на 3 години само од земјоделство во Република Северна Македонија би имале приход, односно инвестиција од над милиарда евра. Господин Трипуновски, за крај уште едно прашање да резимираме со она што почнавме. Сигурно ли ќе го блокирате законот или ќе најдете некој договор, бидејќи веројатно имате и вие земјоделци во партијата кои што ќе сакаат да се офајдат од законот? Ќе се блокирале во собранието овој закон со илјадници? Да, предложено законско решение сериозно ќе го обструира, односно ќе го закочи, затоа што не е во интерес ниту на државата, ниту на македонскиот земјоделец. Значи, уште еднаш кажувам, јас како министер ќе одвивам разговори и со комисија што ќе се формира од страна на опозицијата за да ги разгледаме сите нивни забелешки и сите тие што се аргументирани и што се во делот на развојот на земјоделството. Јас се го гарантирам јавно дека ќе бидат истите прифатени, но да им овозможиме на земјоделците навистина да работат во делот на развојот на земјоделството и да бидат рамноправни со современите земјоделски политики на другите држави. Благодарам. Благодарам.